Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Блажо Боев и заменикот министер за образование Спиро Ристовски го означија почетокот на работа на студиото на Универзитетската телевизија УГДТВ. Ректорот Боев истакна дека оваа универзитетска телевизија ќе работи во интерес на сите студенти во поглед на нивна подобра информираност од друга страна и подобра презентација на тоа што го работат професорите во научната и научно-истражувачката дејност. Особена чест има овде заедно со заменикот министер за образование и наука на Република Македонија, господин Трицовски, да ја промовираме универзитетска телевизија УГДТВ, која од денеска ќе почне официјално да работи во интерес на сите студенти на универзитетот, како наше централно прашање во делот на тоа што работиме и што треба да работиме, во делот на информирањето на студентите, подобра информација нивна, од друга страна, подобра презентација на тоа што работат професорите во истражувањето, во едукацијата и во науката, во секој случај и студентите за нивниот студентски живот и студентско образование. Значи, оваа телевизија е еден значен исчекор во тоа да бидеме транспарентни до крајни граници во тоа што го работиме и не само за студентите во Штип, како што кажа за мене кој министер, него и за сите студенти кои се наоѓаат во дисперзираните центри на универзитетот, така ги имаме низ делот на Југоисточна Македонија. Така да мислам дека со овој потек што го направивме со оваа телевизија, до крајни граници испаднавме пресрет на она што треба да го работат студентите, за она што треба да го живеат како студентски живот во поглед на нивната афирмација, во поглед на тоа да бидат модерни, да бидат препознатливи. И мислам дека и понатаму ќе продолжиме во оваа насока на градење на инфраструктура на универзитетот која ќе биде во интерес на подобро студирање, на подобро образование и подобри, да кажеме, компетенции што студентите треба да ги стекнат во поглед на студирање за да можат полесно да се најдат во животот, односно да постигнеме основната цела, тоа е да извадиме генерации кои ќе бидат способни да се најдат на пазар за работна рака без да се срамиме од нив. Значи, без да тоа да го правиме на некој начин на кој не прилега на времето, ние како универзитет секогаш одиме во насока на тоа да правиме нешто што прилега на времето и мислиме дека се што правиме досега прилега на времето во кое живееме. Студентите не треба да се срамат тоа што го прават на угада и ние како универзитет сме во потпуно задоволни од тоа што какви студенти имаме на овој универзитет. Заменик министерот за образование Спиро Ристевски изрази задоволство од реализацијата на идејата за универзитетска телевизија досега, од неа велике се емитуваат исклучиво едукативни и научно-истражувачки содржини, а ќе биде во насока на информираноста на студентите од сите делови на Универзитетот Гоце Делчев и на дисперзираните и оние во Штип. Самото студио и телевизијата ќе бидат и место каде студентите од насоките новинарство и од филмската академија ќе можат да добијат и практични знаења. Денеска во краток временски период повторно сум во посета на градот Штип, поточно на Универзитетот Гоце Делчев. На мое лично задоволство денеска заедно со ректорот го промовираме официјалното стартување на функционирањето на првата универзитетска телевизија во Република Македонија, тоа е УГД телевизија. Навистина сум презадоволен од она што го гледам како реализиран процес досега. Пред извесно време кога разговаравме со сегашниот и со поранешниот ректор, се беше во форма на идеја, но навистина морам да кажам дека ова што денеска го гледам е реализација на една исклучителна активност, на една одлична подготовка на универзитетот, со што се создава можност од сега па натака покрај интернет објавите кои што постојат од страна на Универзитетот Гоце Делчев, радиото кое што го има Универзитетот Гоце Делчев, од сега натака универзитетот ќе има и своја телевизија на која што ќе се емитуваат исклучиво едукативни научно-истражувачки содржини, ќе биде во насока на информирање на сите студенти, не само во рамки на кампусите кои што екзистираат на ниво на град Штип, туку врз основа на она што ми информираше и ректорот, сигналот и информациите ќе ги добиваат студентите во рамки на сите дисперзирани делови од Универзитетот Гоце Делчев, што е исклучително значење. Станува збор за најквалитетно опремено ТВ студио во кое што ќе работат професионалци. Исто така, на мое лично задоволство, онака како што и предходно разговаравме, дел од ова студио ќе биде користено и за практична настава за студентите во одделот за новинарство и секако за студентите од Филмската академија. Навистина, ова е еден крупен исчекор, на еден начин една модерна телевизија, но истовремено една модерна лабораторија во рамки на која што ќе се спроведуваат сите научно-истражувачки проекти од соодветната област и би апелирал и другите високообразовни установи во Република Македонија да го следат примерот на Универзитет Гоце Делчев во насока на инвестирање и развој на целокупната инфраструктура на самиот универзитет.
Ректорот Бојев најави дека во текот на оваа година Универзитетската телевизија УГДТВ ќе реализира серијал од емисии со кој ќе биде представена научната и научно-истражувачката работа која се реализира во рамките на Универзитетот Гоце Делчев. Проектите кои професорите, асистентите и стручниот кадар ги работат преку Фондот за наука, а ќе се направат и проектни активности за емисиите во кои ќе се говори за студентскиот живот и студентските активности кои ќе можат да ги реализираат токму самите студенти. Одека за прва активност што може да ја најавам е тоа е дека во рамките на универзитетот во делот на Фондот за наука функционираат 53 проекти што ги финансира универзитетот. Научни проекти и првата акција ќе биде да сите 53 проекти направат посебни емисии во делот на тоа што истражувачите и главни истражувачи работат, ги представат нивните резултати, да се направат комплетни едукативни емисии кои ќе одат на сите наши факултети и на сите наши студенти, ќе бидат пристапни и достапни во тоа да видат што науката во основа на УГД работи. Од друга страна ќе се направат проектни активности и проекти за работа на студентскиот живот и студентските активности, и тоа ќе бидат посебни делови на студентите кои ќе се артикулираат овдека со нивните потреби, со нивните знаења, со нивните умења, пред се со студентите од новинарство и студентите, да кажеме, од филмската академија, меѓутоа тука се студентите од музичката академија и другите факултети кои имаат интерес во поглед на тоа да престават што работи, што имаат намера да работат на универзитетот.